Во овој тежок период, кога се загрозени опстанокот на нашата држава и на нашиот народ, и тоа и однатре и однадвор, најмалку што човек треба да направи е професионално да ја извршува својата работа, дотолку повеќе ако таа работа е поврзана со заштитата, подемот и афирмацијата на нашиот книжевен јазик. Свидетели сме на една агресија незапамтена во историјата на народите. Кога се прават обиди да се смени името на нашата држава и да се ископачи нашиот јазик. Во еден свој тестаментарен текст, Блаже Коневски зборува за балканските циници кои сакаат да го уништат нашиот јазик, па за утеха вели дека тогаш би уништиле нешто големо. Нашиот јазик е навистина голем, поголем од што сме и самите свесни, но неговата големина нам не може да ни донесе никаква утеха доколку биде уништен. Нашиот јазик во својот народен облик треба да трае додека постои народот, а во својот книжевен облик треба да трае вечно и вечно да го чува низ вековите споменот за нашето постоење. Двојазичноста што сега лицемерно се користи за политичка борба е опасен авантуризам кој води во уништување на нашата држава и на нашиот народ. Ниту еден јазик не може да преживее во двојазичноста или мултијазичноста ако нема матична држава каде што тој јазик се чува и негува. Во Македонија живеат повеќе етнички заедници, но сите тие заедници имаат матични држави каде што се чува и развива јазикот на тие заедници. Истото важи и за Албанците. Западниот концепт на нацијата во преден план го става државјанството, во нашата средина етничкото е сѐ уште доминантно. Од тоа произлегуваат повеќето неволи со мултикултуралноста. Јазикот е еден од главните атрибути на секој народ, а тоа значи дека официјалниот јазик на една држава не може да се менува во зависност од демографската состојба. Јазиците на Франција, Германија или Русија се државни јазици еднаш за секогаш. Југославија, меѓу другото, пропадна и затоа што немаше еден договорен официјален јазик. Нема држава без јазик и нема државен опстанок без јазик. Албанците, Србите, Турците и сите други народи што живеат во Македонија имаат свои матични држави каде што нивниот јазик е заштитен. Тоа не е случај со Македонија. Ни побогата држава од нас не би можела да ги поднесе само материјалните трошоци на еден таков експеримент. Тоа не значи на другиот да не му се даде она што му припаѓа. Тоа значи да му се даде сѐ што му припаѓа, но не и да му се дуплира или триплира државата за сметка на сопствениот опстанок. Ситуацијата со двојазичноста дури и сега и на сега прифатеното рамниште е на работ на издржливоста. Во културата, на пример, тоа значи да се прифаќаат дела за кои не знаеш што содржат. Понатамошната ескалација на таа шизофрена состојба неминовно би довело до уривање на сите институции, па така и на државата. Да земам само еден пример. Академиите на науки и уметности насекаде низ светот се формираат главно за заштита на националниот јазик. Што би станало со МАНУ, на пример, во услови на двојазичност? Би биле нужни две академии, а со тоа и две држави. Денес читаме дека Македонија не била држава и требало да се подели. Тоа се познати тактики. Првин ќе се зададе една нерешлива домашна задача, како што е промената на името и двојазичноста, а потоа ќе се констатира дека државата не постои и треба да се брише од картата на светот. Се сугерира промена на границите, а се заборава дека тоа секогаш водело, а и сега води во општа војна. Ние немаме друга држава, ова е нашата единствена, а не резервна татковина. Ние немаме ни друг јазик, ние што живееме во неговиот скут, немаме каде на друго место да се засолниме. Затоа името и јазикот треба да ги чуваме како нешто без што нема опстанок. Се друго е трговија. Можеби на прв поглед изгледа дека една книжевна промоција не е момент да се зборува за вакви нешта. Но оваа едиција, како и „Ѕвездите на светската книжевност“, чиј главен уредник исто бев јас, тесно се поврзани со ова за што зборував. Замислени да го претстават она најдоброто што е создадено во светската книжевност, како во случај со „Ѕвездите“, или да ја запознаат нашата јавност со книжевните стандарди кои владеат во современата светска книжевност при доделувањето на некои од најпознатите книжевни награди, како во случајот со „Светско книжевно богатство“, тие се истовремено насочени кон афирмација на македонскиот книжевен јазик. Тоа е суштината на овие едиции, во тоа е смислата на нашите усилби. Затоа беа изработени упатство за работа за издавачите, глосар за најчестите јазични неправилности, затоа се пишуваат рецензии за секој превод и се прави обид да се збогати и подобри нашиот книжевен јазик, колку што е можно повеќе.